Добро поднебје, одлична почва и само желба за работа за одлично и квалитетно вино. Доне Делов од Штип долги години се занимава со лозарство и производство на вино. Вели, за разлика од соседните држави, кај нас климата е одлична за производство на домашно и квалитетно вино. Оваа година е една од подобрите, вели тој, па се очекува квалитетно вино произведено по стар домашен рецепт. Поднебје најдобро. Грција е два-три степена појака, Србија е два-три степена послаба, а тука е баш клима за грозје. Баш за лозје и за вино. Мислам дека македонското вино е најдобро вино. Почвата е идеална, кај нас почвата е идеална во Македонија. Води имаме доволно, сѐ е убаво. Најдоходовно лозје издава смедеревката и картошијата. И они се најмногу застапени. Мислам, од винските грозја. А од асталските грозја највише е застапена Афусо, Кардинало, па и италијанскиот мускат добро оде и добро ова котира. Тие трите сорти се и ово миришливото Хамбург. Тие четири сорти се незаменливи. Стари сорти, сега што да измислуваат повеќе нови сорти, окрстување, вамо, тамо, тоа е веќе сѐ. Во зависност од потребите се прави самото вино, поделено на машко и женско, појако, послабо или многу благо. Стариот, да излезе благо. И убаво. Е, сега им викат машко вино и женско вино. Машкото вино се чека комињата. Комињата, о комињата да преврие, кога ќе преврие комињата се вади виното. Тоа е машко вино и јако вино. Меѓутоа, ако сакаш послабо вино, поретко вино, вади се на четвртиот, петиот ден, посебно да ферментира. А ако сакаш па ептен благо да биде, на 10-тиот ден, 15-тиот ден стаеш му благо вино, ептен благо вино му стаеш, он го пресече и остане благо. Сега се прочувам го на природен начин, што оставам го баш тогај да фане мраз, и кога фане мраз, имаме едни полици, кога фане мраз, тоа сѐ се залепе на тие тубите. Залепе се и со сев се источа се убаво, право вино. Според податоците на Меѓународната организација за лозарство и винарство, во Македонија изминатата 2024 година биле произведени 87 милиони литри вино, со што државата е на 21-вото место по производство на вино.